Почитувани дами и господа, почитувани гости, почитувани претставници на медиумите, Република Македонија континуирано вложува ресурси во унапредувањето на интероперабилноста на вооружените сили. Тука дефинитивно спаѓа и нашето инвестирање во регионалната соработка, во центрите за обука и во образованието. Без луѓе, без кадри, без знаење не е можно да се оди напред. Ова го вклучува и нашиот одбранбен сектор, ова ја вклучува и нашата армија. Токму поради тоа сме горди и на денешната инвестиција, која што претставува инвестирање во нашите сопствени сили, во капацитетите, во нашите идни генерации, но и во соработката со нашите традиционални партнери. Соработката која имаат Министерството за одбрана и Воената академија Генерал Михајло Апостолски од Скопје со високообразовните институции допринесе на овој летен кампус своите знаења со учесниците да ги споделат професори и експерти од Соединетите Американски Држави, од Велика Британија, Германија, Чешката Република, како и професори и експерти од македонските универзитети. Би сакала да напоменам дека максимално посветено работевме и на континуирано унапредување на капацитетите и условите за обука. Армискиот полигон Криволак денес ги задоволува сите услови за обука на највисоко професионално ниво. Отворен е за армиите на нашите партнери и пријатели. И заради тоа, навистина со голема гордост, најавуваме дека и ова лето на овој полигон на највисоко ниво ќе ја подготвуваме и армијата на Република Македонија, меѓутоа и нејзината соработка со нашите клучни стратешки партнери. Условите кои ги нуди овој полигон преку центрите за обука позитивно ќе влијаат во стекнувањето на нови вештини на денешните и идни кадети, но и во ново стекнатото искуство и знаење на целокупната армија на Република Македонија. Амбицијата и желбата за докажување нека бидат водилка на сите денешни и идни кадети кон успешно совладување на наставните содржини предвидени во овој кампус. Летниот кампус 2017 нека биде пример за наша заедничка регионална и мултилатерална соработка, како и за партнерствата и пријателствата кои ќе не водат напред. Тоа е позитивен момент и придобивка за сите нас, за сите земји кои испратија свои кадети и студенти за учество. Споделените вредности ќе ги унапредуваме и негуваме, бидејќи само на тој начин можеме да ги оствариме нашите заеднички цели и успешно да се справуваме со современите безбедносни ризици.